Изминатите неколку дена, Скопје живееше во духот на модерните ритми на джез музиката. 15 концерти по 3 дена во една вечер беа на 5-дневната програма од 19 до 23 октомври. Пред точно 31 година, неколку мина влюбеници во джез музиката, ентузијастички го создада Скопскиот джез фестивал. Тогаш, сигурно никој ниту насон, не си ни помисли дека овој фестивал еден ден ќе стане најквалитетната музичка манифестација во нашата држава. Со оглед на фактот што во изминатите 3 децении на сцената во Скопје се појавија светски познати джез имиња, мораме да бидеме благодарни што еден од најдобрите светски фестивали се одржува токму во нашата држава. Љубителите на джезот, како и останатите присутни, уживаа во екзотичните патувања кои преку ритм на модерен джез ги пренесе квартетот на американскиот саксофонист Ентони Брекстон, данскиот познат музичар Пиер Торк и неговиот оркестр New Jungle Orchestra. Првата вечер ја затвори сенегалскиот бенд Lisa Hill, кој на несекојдневен начин успа да ги спои кубанските салса ритми со африканските традиционални звуци. Триото на бразилскиот виолинист Рикардо Херц на Скопје му овозможи да ужива во свинг, грув и балади, исполните со уникатни солистички делови и бразилски ритми. Вториот концерт беше резервиран за шпанското трио Карлес Бенавент, Тино Ди Джералдо и Хорхе Пардо, а вечерта беше затворена со полнолетниот концерт во Сити Хол на Спазм Бенд и Ентони Джозеф, кој комбинира фри джез, афро-карибски фанк, сока, рапсо, калипсо, рок и спиритуални хипнотички ритми. Фестивалската вечер во неделата беше резервирана за швајцарското трио на пианистот Малком Брав, во дечката скандинавска джез група Атомик и за шкотскиот квартет Хайден Оркестра. Последните вечери на 31-то издание на джез фестивалот изминаа во знакот на триото на гитаристот Пет Мартино, а по него квинтетот од САД, предводен од младиот джез трубач Амбрус Акинусире и шведско-норвешкиот бенд The Thing со саксофонистот Джо Макфи како специјален гостин. Официалното затварање беше синоќа со 2 концерти. И тоа на квартетот на водечкиот полски и европски джез трубач и композитор Томаш Станко и на американскиот Майлс Майлс, 6-член состав на музичари кои се работувале со джез легендот Майлс Дейвис. Последниот, 15-ти концерт на годинешниот Скопски джез фестивал е на 28 октомври и е во ов програмата се работи за проектот Backyard Jazz Orchestra на бенд со музичари од неколку европски земји, вклучително и од Македонија, составен од Институтот Гете. Покрај концертите беше представена изложбата за германскиот джез, а и оваа година фестивалот ја продолжи традицијата да ги поддржува домашните джез музичари. Годинава беше промовирано од CD-то Бостон на Тони Китановски и американскиот трубач Грег Хопкинс.